Добар ден, прво ви благодарам за медиумското внимание. За нас денес во Обштина Аеродром е многу среќен ден. Почнуваме со подготвителни активности за изградба на нов парк од близко 6000 метри квадратни, парк Радост, символ на едно ветување кој што го дадат уште на почетокот на нашата кампања, а тоа е дека во Обштина Аеродром има хумана урбанизација. Тоа што ме радува е дека овој парк е и доказ дека може да има и се фупна обштествена соработка кога се работи за вакви значајни проекти за граѓаните. Се работи на заедничка инвестиција на Обштина Аеродром, 4 обштествено одговорни компании, неколку невладени организации кои што се вклучени во процесот на поддршка и делегацијата на Европската унија преку еден од своите фондови ни додели грант за да можеме да го реализираме тоа што по мене ќе биде веројатно најубавиот и најсовремениот нов парк на територија на град Скопје. Така да ќе повторам уште еднаш благодарност за вниманието и да продолжиме ние да реализираме вакви проекти кои што се насочени кон поубаво живење на територијата на општината.